τι αστρουκτουρίσω, τρέβασε τα κουμπάρα το, τα σεβράτα τι α, λούγες ο Τγαριάνης κατά βοήνα σε οτίδω, ναι, στίγναυμε να το ανοίγω, να μόζουμε, να ουμπέδιμε Γκρτσία, ότι νία, κακό νάρωτ, σε είμαμε πράγματα, ότως ούντε σε τεγόδινη υπόσχεταμε τα σύριμε ένα προπαγάνδα βο νάσιτε Μακεδόντσι βο Γκρτσία, υπόσχειροκο βο στρανσφό, σο έδεν ματριάλ στο νιάγο πετσάτευ μετά μου, πως λέ, υπόσχειροκο βο Μακεδονία, βο Αυστράλια, βο Κανάδη, τάκα, ή όσουν δεσέτη τεκόδινη, κράιωνα όσουν δεσέτη τεκόδινη, τόσο νοβο όσουν δεσέτη δεύετα κόδινα, στίγνα με το ομπέτινε τενάτσι. Είμα νόγου ουμπαβή σρέτμπη ή σε βοδούσιβη ο νύμνοτο ευρωσκο γλέδανι να σίτε όνιε πράσανια, кои ги тангираат лично нив и за кои самите многу пожертвувано и интензивно се борат. Првата светска средба на децата белалци беше организирана 1988, втората по 10 години 1998 и како што знаете, третата средба беше организирана во 2003 година на тлото во Егејскиот дел на Македонија. Со возбуда и чувство на особено задоволство ја отворам средбата на децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија, кои во 1948 година, како последица на ужасите од граѓанската војна во Грција, беа принудени да ги напуштат своите родни огништа, да се разделат од прегратките на своите мајки и да тргнат во неизвестниот за нив екзил. Се разбира, идејата беше да се организираат во родните места, кај нас, односно во Егејскиот дел на Македонија. Меѓутоа, политиката на Грција беше таква, односно нивната реакција. Тоа беше еден гром, да ви кажам, упадна на грците. Знае нашите активности, знае до тога, а не, мислеја оти не можеше никогаш да, да се најдат луѓе, шо јавно ќе го кажа тоа. Се работи овде исклучиво за грчката политика, која не признава и е многу агресивна. Дури дојде до таму да ги расипува и односите со Југославија, заради тоа, ако Југославија ни дозволи да одржиме. Грција има влијание и успева да ги убеди сите европски фактори, па и светски, дека тоа прашање е ирационално и дека не треба за тоа да се зборува. Не се само тие македонците што сакат, што требаше и не се вратија таму. Има други малцинства во Грција што помало познати, власите, турците. Председателството на СФР на Југославија донесе заклучок да ни ја забрани средбата. Пратили се се овде де су вас ваша македонска браќа дочекала и пружила помош у неволјама изазваним ратним страдањима. Прихватили смо вас тада први. Дубоко е хуман гест и оних земаља кои су вас касније прихватиле, а од кои сте многе изабрали за ваше трајно пребивалиште. Будите први у борби за... Меѓутоа, нашето раководство македонско кажава, пренесите на нашите другари во Белград дека програмата како што е зацртана така и ќе се одржи. Во спротивно, ние како раководство на Република Македонија сме подготвени да си дадеме оставка во колку биде забранета ова средба. Така и се одржа првата светска средба во Скопје. Тоа беше всушност и откривање и покренување на македонското прашање. От и до тогаш беше табу тема. Со оваа наша средба ја искажуваме нашата приврзаност кон идеалите на мирот,
Слободата, демократијата, нашиот стремеж кон создавање на свет ослободен од секакви стеги, омрази, дискриминации и од се што го урива достоинството на човекот. Од собирот на децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија, 1. јули 1988 година, Скопје. Во 1998 година успеавме некако еден дел само да влезат до воден и тука изолирани на плоштадот да бидат пречекани од архимандритот Никодим Цркњас, од Прицкас и Пасоис, и тоа беше наше прво згазнување. И наместо ние, кои сме родени тамо, да бидеме мост за пријателство со Грција, они употребуваат сосема различна политика, различен пристап и не сакат да не признаат како да ние не постоиме. Грција има подпишано сите конвенции и мора да прифати тоа што народот ќе го бара. Грчкиот режим изгради солиден одбранбен визнопасошки режим кој во старт ја елиминираше можноста за влез во таа земја за некогашните бегалци, односно политички имигранти. На секој кој имал било каква семејна или географска врска со северниот дел од Грција, му беше оневозможено да ја посети таа земја, па и во туристички цели. Врв на евидентната фобија на грчкиот режим е 1982 година, кога е донесена уредба на Министерството за надворешни работи на Грција, со која на македонците, кои беа протерани по граѓанската војна, им се одземаат државјанствата и правото на имот како негрци по род. Тоа беше уште една мерка на предпазливост која требаше да го одбрани самопрокламираното еднонационалното и монолитното грчко општество од несакани елементи со негрчка национална, јазична и културна свест. Ние како малцинство во Грција, национално малцинство во Грција, не сме толку јаки со активисти, не сме толку јаки со друг материјал, ќе требаше да се грижат повише некои други. И тоа е прва Република Македонија, што е една држава со институции, со министерства, со министри, со премиери и така. Ние сме многу заинтересирани малцинствата на Балканот да се гледаат како мостови кои што ќе не спојуваат, кои што ќе не сближуваат. И токму така и се однесуваме внатре во земјата и сакаме да дојде денот кога таков приот ќе има на секаде во регионот од сите земји. Последните 10 години немаше ни еден чекор од минатите влади да ја поддржат нашата грижа за тоа прашање. Ние имавме еден добар дел на прашања кои се уште не беа ниту решени, ниту за нив некогаш се зборуваш или се зборуваше со една резерва и така натаму. Бев оптимиста дека секогаш има решение за секој проблем и дека дел по дел ќе се решат. Моје длабоко убедување е тоа дека ние немаме стратегија околу прашањето за малцинствата во нашите соседи, мислики при тоа на македонското малцинство во Грција, во Бугарија и во Албанија. Свесни сме дека државите на Балканот не се кроени строго според некои етнички принципи, нити пак може некаде во Европа да се исцрта точна рамна линија за етничката распореденост на одредени групи. Така што сите држави имаме повеќе или помалку малцинства во своите граници и затоа е многу важно да им се посвети достојното внимание на тие граѓани.